коментирате изјавата на вицепремиерот Османи дека законот дозволува поставување албанско знаме насекаде? Законите во нашата земја се јасни и прецизни, тие треба да се почитуваат. Се знае кога се користи знаме на етничка заедница и во какви околности, со кои димензии, една третина наспрати две третини, си има одбележје точно како тоа се користи. Постојат закони, мислам, толку години зборување за знамето, како се користи, се научивме и треба да се научиме дека треба да се почитуваат законите комплетно. Дали одговори ВМРО-ДПМНЕ на понудата од Министерството за правда во врска со специјалното јавно обвинителство за забелешките или предлозите? Верувам дека чека да поминат изборите. Заради тоа што и нема кога парламентот да заседава при евентуален договарање, јас сум веќе подготвен од 6-ти натаму и јас да се вклучам, но верувам прво министерката за правда ќе ги допрецизираат сите овие детали околу разговорите. Целта, ако можеме до кај 10-ти, 15-ти да завршиме, би било добро, заради тоа што извештајот на Европската комисија се затвара.